Последниот обилен дошт им создаде проблеми на дел од жителите во населбата Прокарка на крајниот јужен дел од улицата Роза Петрова во Кочани. Големите количини вода што овде се сливаат од сите страни се сериозна закана од поплавување на домовите и дворните површини. Неисчистените сливни решетки и исфрлениот шут, гранки и други отпадоци во околината на улицата дополнително го попречува истекувањето. Жителите велат дека не им е прв пат да се соочуваат со вода која што во дворовите и на улицата создава езеро, преку кое не може да се помине ниту пеш, ниту со возило. При секој дош има тука кај нас поплава. Од сите страни водоглава, фекалната канализација многу враќа. На пато имаме две шахти што враќат таа тука на средината и оваа тука овамо враќат и се ствара езеро. Преку дидо ни прилива вода наваму. Текалната канализација е и кај нас враќа, ради тоа што нема дека да оде, тука излива. Вода преку вратите улава и тука се поплава. Морам после секој дош темелно да исчистам тука, за да можат децата да се движат, да одат, ради тоа што бактерии и вируси веќе не можеме глава да дигнеме од нив. Децата се нонстоп болни, на секој дош ние сме се болни. А се ето тоа е од канализацијата. Решетката не беше чистена, јас ја вчера чистив, кога престана дождо, а тука во водата не се повлачеше. Морав да ја изчистам, за да може да се повлече водата. Не е довагал багер, не е ништо надено, меѓутоа, ипак ќе кажам секој на кој што му смета трава, гранки и натаму навамо, се си фрла натаму и се тоа допринесува за сето тоа. Треба сето тоа убаво да се темелно изчисти, да се направи баре најмалку 3 метра простор да има водата дека да бега, да не се ствара тука езеро. До тука се се слива и од Бејруто, и од горе од Скопска, од секаде се водите тука. На асфалтната површина, каде после секој дошт има мини езерце, и по последното повлекување на водата видливи се трагите на нивото што таа го достигнала. Остатоците од песок, камење и отпадоци што надојдената вода ги оставила на коловозот сведочат дека местото е најниска точка во овој дел од градот. Поради тоа, необходно е надлежните општински служби да изработат соодветен проект за одвод на атмосферската канализација и тоа со поголем пречник. Тоа ќе овозможи истекување на поголеми количини вода. Во спротивно, жителите велат дека ќе поднесат тужби и барања за надомест на материјалната штета.